Црквата Христово Воскресение повторно мета на вандализам, бутнати ѕидови, скршено и уништено, е она што затекнал домакинот Борче Сребринов, кој повторно реагираше до нашата редакција. Тој вели дека вандализмот и немилоста на крадците веќе ги преминува сите мери, а на кого да се жалат веќе немаат, бидејќи институциите се известени за сите случувања. Како што вели Сребринов, останува само да им се заблагодарат на крадците за она што оставиле. Ваков случај на кражба во црквата денес беше и во дневниот билтен на СВР Штип. Имено како што стои таму, на 8 март во 11 часот и 30 минути, во СВР Штип 51 годишниот БС од Штип пријавил дека во временскиот период од 7 до 8 март со употреба на сила и подесен алат било влезено во помошен објект од црквата Христово Воскресиње на локалниот пат во село Шашавадлија во атарот на Обштина Штип, при што биле одземени разни предмети. Како што додаваат од секторот за внатрешни работи, се работи на расчистување на случајот. Домакинот ново реагираше уште пред 2 месеца, кога по кој знае кој пат имаше затекнато урнатени разбиени врати и одземени предмети од непознати сторители. Ваквите кражби се неизбежни за секој празник, велеше тогаш Сребринов.